Во дневникот на регионалната телевизија од ваќе гледате, Охриѓани даваат иновативни идеи за сувенир на градот Охрид. Во Струга започна 17-тиот регионален летен универзитет за француски јазик. Повеќе од 400 лица до 35 години се вработиле преку проектот Македонија вработува во Охрид. Македонија останува посветена на реформите и креирање на поволна бизнис клима. Се очекува позитивна оценка за Македонија на НАТО самитот во Варшава. Денес се Рамазан Байрам, муслиманските верници го празнуваат празникот на единството, сплотеноста и заедништвото. Со пиењето чаеви ги надополнуваме витамините и минералите кои ги губиме со потењето. Танец успешно го заврши првиот дел од Балканската турнеја. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Во продолжение, трите топ настани кои го одбележуваат денов. Охрид избира сувенир на градот. Конкурсот во тек, Охриѓани даваат предлози. Муслиманите го слават Рамазан Байрам. Хилари Клинтон нема да одговара за аферата со меловите. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Избраниот сувенир на град Охрид ќе биде сувенир кој што локалната самоуправа ќе го користи во собствените промотивни дејности. Од секторот за туризам и локален економски развој информираат дека засега постои интерес и се надеваат дека младите уметници и дизајнери ќе понудат некое ново, модерно, иновативно решение. Конкурсот за избор на сувенир на град Охрид трае до 13 јули. Избраниот сувенир на град Охрид нема да биде официјален симбол на Охрид, вели раководителот на секторот за туризам и локален економски развој Ѓоко Апостолов. Објаснува дека за да се одбере официјален симбол на градот, треба да бидат вклучени поголем број на луѓе кои треба да бидат од бранчите, кои сами треба да го понесат товарот во оценувањето и изборот на истото. Според Апостолов, тоа ќе биде сувенир на Охрид кој што локалната самоуправа ќе го користи во собствените промотивни дејности. Имаше доста интерес. Кога се објави конкурсот, се информира, луѓе се распрашува, бара дополнителни информации, така да сигурен сум дека ќе има интерес и се надевам дека ќе има и добри идејни решенија за да може еднаш и официјално да кажеме, барем што станува збор како локална самоуправа, дека сме направили еден сувенир на градот кој ќе биде препознатлив во промоцијата на Охрид. Апостолов се надева дека ќе ги мотивираат младите уметници и дизајнери да понудат некое ново, модерно, иновативно решение со кое што ќе може да покажеме дека Охрид може да се промовира на еден поинаков начин. Секој кој што понатаму ќе има потреба или желба да го користи како препознатливо средство, ќе биде достапно, бидејќи тоа нема да биде ексклузивно право на општината и никој друг да не смее да го користи, него секој кој што сака ќе може да го користи. Инаку последниот рок за избор на сувенир на градот Охрид истекува на 13 јули, а според зборовите на раководителот на секторот за туризам и локален економски развој, засега има голем интерес од граѓаните. Над 100 професори по француски јазик од Македонија, Србија, Хрватска, Албанија, Косово, Босна и Херцеговина и од Литванија учествуваат на 17-тиот регионален летен универзитет кој во наредните 5 дена ќе се одржува во Струга. Универзитетот им овозможува на професорите и наставниците да стекнат нови познавања во доменот на наставата по француски јазик и култура, како и иновативни техники и методи за изучување на францускиот јазик. Во Струга започна 17-тиот регионален летен универзитет за француски јазик. Во наредните 5 дена, над 100 професори по француски јазик од Македонија, Албанија, Србија, Косово, Босна и Херцеговина и Литванија ќе следат обуки од различни тематики и ќе бидат анимирани од врвни обучувачи од Франција.
Професорите кои се обучени на овие универзитети добиваат алатки кои му возможуваат да постигнат повисоко ниво на образование по француски јазик кај своите ученици. Е порте пар Институт Франсез де Сербија, ме ен кооперација. Бројката на учениците во земите во регионот, значи на Балканот, ученици кои што се кои што ги полагаат официјалните испити за познавање на француски јазик е во зголемување и тоа ни дава одличен резултат дека на вистина нивото општо по француски јазик на учениците е во зголемување. Обуката е координирана од француските институти во Скопје, Белград и Загреб и амбасадата на Франција во Албанија, а целта е да се понуди еден модул на обука кој возможува спознавање на нови иновативни техники. И ле сентимент де плюс ен плюс да фар парти дуне комуните. Очекувањата што ние во Белград ги имаме се исти и на оние што ги имаат во Скопје, а тоа е да професорите по француски јазик на во земите овдека во регионот да имаат чувство на припадност на една заедница, каде што професорите ќе можат преку интегрирање на иновативни техники во наставата да им овозможат на учениците да се стекнат со подобро ниво на познавање на францускиот јазик, меѓутоа исто така и попрактично познавање на јазикот кој што е ориентирано кон нивната иднина. Летниот универзитет го организираат амбасадата на Франција и францускиот институт во Скопје во партнерство со македонското министерство за образование и наука. Повеќе од 400 лица до 35 години се вработиле преку проектот Македонија вработува во Охрид. Јован Батковски, директор на Центарот за вработување, вели дека вкупно преку проектот се вработиле 631 лице, со што потенцира дека бенефитот од истиот е голем и ги повикува заинтересираните субјекти да аплицираат за Македонија вработува 2. Сите заинтересирани субјекти кои ги исполнуваат условите за аплицирање за проектот Македонија вработува 2, може да поднесат документи во Центарот за вработување во Охрид заклучно со 27 јуни 2017 година. Јован Батковски, директор на Центарот, истакна дека бенефитите од овој проект се големи. Во изминатата година, значи со овој закон, вработени се некаде околу 631 лице, од сите категории кои ги офаќа, како млади лица до 35 години, и тоа е најголемата, значи најбројната популација го фатена со овој закон, околу 400 и повеќе лица се вработени со овој закон. Потоа лицата од 35 до 50 години, над 50 години, над 58 години, а исто така имавме и одреден број околу 11 лица кои припаѓа на категоријата вулнерабилни лица, односно рандива категорија на неработени лица, пред се социјални случаи, како и други лица. Батковски истакна дека сите подетални информации граѓаните може да ги добијат во Центарот. Посебен само акцент треба да се обрнат работодавачите на обврската за задржување на така наречениот репер број, вклучувајќи го и лицето за кое се користат бенефити, и тој број на неработени лица не може да се намалува за целиот период додека важи ослободувањето од плаќањето на придонесите од задолжително социјално осигурување и персонален данок на доход. Односно, постои можно е тоа намалување само по два основи, во случај на смрт или одење во пенсија. Инако на ниво на држава преку оваа програма се отворени 19.000 нови работни места, а меркада е искористиле повеќе од 10.000 компании. Клучната порака од Парискиот самит е дека Европската Унија ја задржува политиката на отворени врати. Целта на самитот е државите од Балканскиот регион кои не се членки на Унијата да ги засилат интегративните процеси. Македонија останува посветена во делот на реформите и креирањето на поволна бизнис клима. Европската Унија ја задржува политиката на отворени врати, а тоа е одличен сигнал за земјите од Западен Балкан, е клучната порака на Парискиот самит, изјави премиерот Емил Димитриев. Димитриев истакна дека на самитот биле искажани повеќе размислувања за трите сегменти – миграциите, безбедноста и европската политика. Отпочнување на долгоочекуваниот процес на преговори за членство во Европската Унија ќе има далекосежни позитивни резултати во Република Македонија. Сето она што го имаме како намера да го правиме на планот на реформите, ставено во контекст на преговорите за членство во Европската Унија, многу полесно можеме да го реализираме и на поквалитетен начин, а исто така и дискусиите кои што ги има во разни тела за актуелната политичка ситуација во Република Македонија, која би биле ставени во контекст на наше зачленување во Европската Унија, јас се надевам дека
би биле многу по бргу завршени тие процеси и многу на поквалитетна основа. Вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски истакна дека целта на самитот е државите од Балканскиот регион кои не се членки на Европската унија да ги засилат интегративните процеси во неколку сегменти на функционирање, меѓу кои економскиот како најважен. За таа цел се одвоени определени средства. Република Македонија користи уште од првата транша на 1 милиарда која е алоцирана за оваа активност, средства за градење на далеководот кон Албанија. Ние конкурираме и со други проекти, да дел од нив ќе останат за разгледување понатаму, бидејќи не се сите средства искористени, но главната политичка порака е дека државите од регионот не се заморени од интегративните процеси на Европската унија и покрај излегувањето на Британија од Европската унија, она што е како најава на нивниот референдум, сепак државите и понатаму гледаат во Европската унија главен пазар, главна можност за напредок понатаму на своите економии. Пешевски оцени дека овој процес нема да заврши до година во Рим, каде е следниот состанок, туку можеби ќе се провлече уште неколку години, додавајќи дека Македонија останува посветена во делот на реформите и креирањето на поволна бизнес клима. Поврзување со соседните држави, како една од целите на берлинскиот процес во делот на транспортната мрежа, но и во делот на креирање на заеднички пазар за електрична енергија. Македонија доби висока оценка за справување со мигрантската криза на самитот во Париз. Министерот за одбрана Зоран Јолевски истакна дека ја следат ситуацијата во регионите од каде постои опасност и дека имаат стратегија за справување со истата. Јолевски потенцираше дека на самитот на НАТО во Варшава се очекува Македонија да добие позитивна оценка. Македонија успешно се справи со мигрантската криза во втората половина на минатата и почетокот на оваа година. Беше заклучокот на самитот во Париз, за кој Македонија доби висока оценка. Министерот за одбрана Зоран Јулевски истакна дека внимателно го следат развојот на ситуацијата. Како армија, внимателно следиме развојот на ситуацијата во сите региони, откаде што би можела да дојдат мигранти, и соодветно се организираме. Имаме стратегија, планови како да постапиме доколку се зголеми бројот на мигранти што дојадат на територијата на Република Македонија. Во пресрет на НАТО самитот во Варшава, Јулевски вели дека ќе бидат донесени многу важни документи, иако проширувањето не е високо на агендата на овој самит. Сигурен сум дека Македонија ќе добие позитивен сигнал за незиното членство во НАТО, именно на неколку средби што ги има в последниве две-три недели, како во Париз, така во Варшава и во Вашингтон. Очигледно е дека сите земји се согласуваат дека политиката на отворени врати на НАТО треба да проложи, дека Република Македонија заслужува да биде членка на НАТО и дека само прашање денот кога ќе добиеме поканата за членство во НАТО. Јулевски потенцираше дека продолжува учеството на армијата во мисиите на НАТО, кое е многу важно бидејќи на тој начин се покажува дека сме партнер на меѓународната заедница. Денес е Рамазан Байрам. Муслиманските верници го празнуваат празникот на единството, сплотеноста и заедништвото. Празникот се прославува со богата трпеза во кругот на најблиските, каде помладите одат кај постарите во знак на почит и помирување. Муслиманските верници го празнуваат големиот празник Рамазан Байрам. После 30-дневниот пост во кој се воздржува од храна и пијалоци на Рамазан Байрам, овој пост се прекинува. Овој празник се смета за еден од петте постулати на исламот. На овој ден во раните утрински часови се оди во џамија, каде верниците се молат, а потоа одат на гробиштата за да се помолат за душите на покојните роднини и пријатели. Секој ден муслиман пред изгрев сонце одит во џамија, одит, клањат сабах намаз, после сабах намаз го клањат Байрам намаз. Откако ќе се обавуваат и тоа Байрам намаз, секој ден муслиман одит во гробиште. То се вика зијарет на починатите луѓе. На овој ден муслиманските верници се соединуваат со молитви и меѓусебни посети. Ова е ден кога пријателите ја слават љубовта и елементите на блискост, кога се простуваат грешките на другите и се соединуваат по разделбата. Верниците овој празник го слават со богата семена трпеза, каде неизбежно е подготвувањето на баклавата. Семејствата си честитаат меѓусебе, а потоа се оди на гости кај роднините и пријателите. Со честитање каде што помладиот му честита на постариот. Следува нели ручекот, заедничката семена трпеза, како што дал Господ, значи во рамките на своите можности. После тоа секако одиме на
визита, значи одиме кај наши роднини, пријатели или они доаѓаат кај нас. Сарма без сарма не може, значи сарма со лисија претежно се прае или печена кокошка, некоја чорба има од јогурт чорба, тоа е посебно, значи такви работи обавезно ги има на трпезата. Главната компонента на овој празник е помирувањето. Ако луѓето имаат нарушени меѓусебни односи на овој ден, истите се помируваат и се опростуваат. Првиот ден од Рамазан Байрам е неработен за сите граѓани на Република Македонија. Поглаварот на исламската верска заедница Сулейман Реджепи со рамазанска порака до верниците од муслиманската вероисповед. Во неа искажува радоста која чувствуваат како верници по исполнувањето на верските должности, постењето и молењето за среќа и берикет за сите. Со такво чисто срце да продолжиме и за Байрам, пружајќи рака еден на друг, како брат со брат, да ги израдуваме сиромашните, да изразиме љубов кон децата без родители, кон нашите родители, кон нашите комшии, без оглед на нивната национална и верска припадност, кон нашите тесни фамилии, молејќи го Всемоќниот Аллах да го прифати нашиот пост и сите наши молитви и ибадети. Градоначалникот Никола Бакрачевски по повод големиот муслимански празник Рамазан Байрам упати честитка до припадниците на исламската вероисповед во општина Охрид. Во честитката од градоначалникот се вели: На сите сограѓани, припадници на исламската вероисповед, најискрено им го честитам големиот празник Рамазан Байрам и им посакувам добро здравје, љубов, добрина и милосрдие. Во духот на вековната традиција, посакувам разбирање и меѓусебно почитување на универзални вредности, кои што ги поврзуваат луѓето и религиите. Заемното почитување и славењето на празниците на различните верски заедници се столб на градењето со живот и се завет дека тоа ќе го прават и идните генерации. Празникот Рамазан Байрам нека ви подари духовна сила и цврста волја, кои следуваат по 30-дневниот рамазански пост и нека биде тоа голема радост за сите муслимански верници. Големиот ден нека ви подари љубов, верност и мир, но нека биде и поттик за воспоставување на што подобри односи со блиските, пријателите и со сите луѓе во добра волја. Празнувањето, самоверено и храбро, да ве води кон споделување на вистинските вредности на семејната близкост, љубовта и меѓусебното пријателство и со припадниците на другите вери и традиции. Нека ви е честит и вековит празникот Рамазан Байрам, се вели во честитката на градоначалникот Никола Бакрачевски до сограѓаните од муслиманска вероисповед. Многу е важно конзумирањето на чаеви во летниот период од годината, бидејќи на тој начин го надоместуваме внесот на витамини и минерали кои ги губиме со потењето, вели нутриционистот Весна Пирузева Петровска. Таа препорачува конзумирање на овошни, зелени и црвени чаеви. Вообичаено кај нас постои мислење дека чаевите треба да се конзумираат само во зимскиот период, но тоа е сосема погрешно. Нутриционистот Весна Пирузева Петровски истакна дека токму во летото конзумирањето на ладните чаеви може да придонесат за одржување на здравјето. Високите температури секако придонесува за појава на разни не само заболувања, него моментни акутни состојби каде што прогресираат некои заболувања. Така да и самата хидрација на организмот е многу подобра кога се конзумира чаеви. Значи, чаевите не мора да се конзумираат во топла состојба, него во текот на денот и како ладни. Пирузева Петровски истакна дека преку потењето телото губи многу витамини и минерали кои преку пиењето на чаеви кои имаат голема нутритивна вредност, истите се надоместуваат. Богатството на овие чаеви со минерали од една страна ве прави да постојано бидете хидрирани, значи влажноста ви го одржува на организмот, а од друга страна, во исто време и го надополнува тој дефицит кој се создава преку губењето, преку потењето. Значи, една прекрасна комбинација, во исто време сте свежи, функционални, убави, не чувствувате, дури и
термичката состојба на организмот, тоаш се доаѓа до една оптимална состојба. Пирузева Петровска препорачува во летниот период да се конзумираат овошните, зелените и црвените чаеви, бидејќи ќе не одржат хидрирани, физички и психички активни. Ансамблот Танец, кој повеќе од 6 децени е символ на македонскиот фолклор, традиција и култура, го заврши првиот дел од балканската турнеја, која се реализира со поддршка од Министерството за култура. По повеќе години, со особен успех и пред многубројна публика, Танец одржа целовечерни концерти во бар и во Тиват, Црнагора, од каде што ја започна својата турнеја. Настапите продолжија во Федерацијата на Босна и Херцеговина, каде што Танец беше почесен гостин на фестивалот ЦИОВ во Купрес. По повеќе од 20 години Танец имаше настапи во Мостар, Сарајево, Стрљаница и Читлук, Вионица. По прекрасното представување на македонската култура и традиција, Танец се враќа да го отвори јубилејниот 55-ти Балкански фестивал на песни и игри во Охрид. По кратка пауза ќе продолжи вториот дел од турнејата, при што на 27 јули Танец ќе го затвори култното Бродско лето 2016 во Славонски Брод, Република Хрватска, а ќе одржи уште два концерта на меѓународниот фестивал Глумци во Загвозд, како почесен гостин. На 3 август за прв пат Танец ќе одржи целовечерен концерт во Рожаје, Република Црнагора, каде што со нетрпение се очекува настапот на овај реномиран ансамбл. По својата културна мисија низ децениите, овој колектив кој го носи епитетот «Најстар и единствен државен ансамбл од ваков вид», прерасна во достоен репрезент на она најубавото, непроценливото македонско фолклорно богатство и творештво, кој го потврдува идентитетот на македонскиот народ, зашто сведочат и многобројните награди и признанија, но и настапи на сите континенти. Од дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Останете со ОДВА телевизија и имајте пријатно попладне.